Поздрав, дечки, добре дојдовте во ново видео на Топус 10 каналот. Ова видео денеска ви ги покажувам моите медали. Значи, до сега ви ја покажував мојата колекција на дресови, а денес ви ги снимам моите медали. Ја тренирам карате и имам едно преку 15 медали, што така нешто 15-16 медали, и денес ќе ви ги покажам сите тие. Затоа, ајде, значи, да почнеме. Тука имам, еве ми се тука. Прво да ви кажам, имам две сребрени, две златни и едно 12-13 бронзени. Значи, бронзени имам највеќе. Ќе ви кажам дури и од кај се тие медали, ако се сеќавам, зашто некои има што се блиску сега од оваа година, некои има од пред три години, може две, три. Затоа, ајде сега да почнеме, само да ви покажам нешто што ми стигна од Тему, што ми беше од Тему, а тоа е вакво за медали, гледате како ми се закачени. И ми пишува Петар, онака customize и вака како карате, многу јако. Тука ми е исто и мојата диплома за црн појас. После имам моите медали. И денеска една по една ќе ви ги покажувам. Убаво. Ајде да почнеме, дали ќе почнеме од бронзените? Ајде да почнеме од бронзените. Чекајте, само ги земам. Ајде, бе, брат. Ајде. Ајде, еве ги. Паднала камерата. И на крај на ова видео ќе ставам сите на врат, па да видиме баш како ќе личи тоа. Ајде да почнеме, сега ви ги покажувам, значи онака рендом ќе почнем. Не. Ќе почнем од мојата прва, прва медаља. Воопшто вака. А тоа е Гази Баба, во Гази Баба Open 2013, не 2013, не било тогашка, него тогаш не знам зашо. Интернационален карате турнир, ова беше онака медаља за сите што ја добиваа. Беше прејака. И не знам дали е точно, но мене ми кажаа дека јас и тој што правевме заедно ката сме биле најдобри. Најдобро сме направиле. Иначе ја во мојата кариера сум сменил два клуба. Прво у едниот, па у тој си отидов заради еден тренер, заради него си отидов у друг клуб, каде што сега е тој клуб Олимпик, мислам го знаете, а првиот ми се викаше Самурај. После имам како втора медаља. Дали е, тоест ја не знам ни која ми е од тука втора, баш онака втора. Но негде меѓу тие се наоѓа и оваа. Значи, оваа медаља. Оваа е Ѓорче Петров Куп Македонија јубилеј, не, јубилеен Ѓорче Петров Куп Македонија. Значи, медаљата е вака окей. И е вака како гледате правоаголник. И е 2022. И да, ова е пред три години медаља освоена. После имам, дај некоја исто така стара што се сеќавам или немам стара. Значи имам ова е 2004 април. Имам вакви медали во клуб. Ова е зашо, слушајте ме, у каратето секој турнир го одржува некој клуб. И еднаш у годината, тоест мислам у април, одржуваме и нашиот клуб таков као турнир. И денеска, и кога го одржувавме, јас од тој турнир имам вакви медали, едно пет буквално. Една, две, три, четири, пет, пет, само бронзени пет. Имам и една таква златна, ќе ви ја покажам после. Шест медали од тој куп имам. Гледајте. Првата, значи, еве. Кај пишува Olympic Open, еве го Olympic Open. 2024 е оваа. После имаме една ваква, што не знам од кога е, вајде исто така. Имаме една ваква, иста таква. Имаме уште една таква иста. И имаме уште една таква иста. Значи, сите пет такви медали имам бронзи. Значи, а немам ни една сребрена, ни една ништо. Барем сакам да освојам на следниот турнир Open, ако биде ист, сребрена. После ќе ви покажам оваја медалја што ми е една од омилените. А тоа вака личи. Значи, Grand Prix Македонија, карате, значи прејака е во Тетово, како што гледам, мислам. И има тука спонзори, некој, преубаво е ова. А, ова е 2023-та, Grand Prix Македонија, да. И имам ваква иста и сребрена, ќе ви ја покажам. Жал ми е што немам таква и златна, но тоа е. После имам една медалја која ми е толку значајна и толку е јака, тоа е бронзена медалја од државно првенство во цела Македонија за деца, значи во Гевгелија, април 2024-та, кај што ја освоив оваа медалја бронзена како таква. Имам и уште една што треба да ми дојде. Уште не ми е стигната, значи јас сум учествувал на две државни првенства и имам две бронзени медали и треба едната ми стигне. Затоа тоа, чекај, не ми ги определувам кои сум ви ги кажал. Ми остана уште само една изгледа, а тоа е оваа медалја која беше, значи, за оваа медалја ја победив две партии, победив две и на крај добив бронзена. Тоа беше толку несреќа и бев многу лоша ждрепка и само што дури што победив две, ја добив оваа бронзена, но јака е, била многу јака, би била да е златна. Но не е златна, за жал. Бронзена е, но тоа е тоа што се прави. После, тоа е тоа од бронзени медали. Треба да ми стигне уште една бронзена, како што ви реков. И тоа е тоа. Ај сега да почнеме со сребрени медали. Сребрени, како што ви реков, имам две. А тоа е прва, истата таква што ви реков, 2023-та, значи тоа што тој турнир добив и сребрена и златна, и златна и бронзена, и сребрена, ова е многу подобра, као исто, и најако би било да имам и златна, но немам таква златна. И втората искрено многу јака шо ми е, предобра, со многу јаки детали, а тоа е оваа, пред се со сино вакво и вака личи. Искрено, оваа ми е многу повеќе драго што ја имам као сребрена, а не како златна. Као направена за сребрена. Ова е интернационален карате турнамент Golden Cup Тетово. Позади пишува Special Training Center of Martial Arts. Доџо Мурати. Ова е некоја шкендија од Тетово. Го направиле вајда ова. Од тогаш на тој турнир јас сум ја освоил оваа медалја во Тетово. И тоа е тоа од сребрените, значи веќе завршивме со цели сребрени медали. Медали веќе сребрени не треба ми стигнат и сребрени имам најмалце. Следните, за што сите сме тука дојдени, ја да ги видите мои златните медали, што значи дека не сум тој турнир, не сум изгубил ниту една. Сега само ќе ви ги покажам медалите. Да ги извадам само. И еве ги моите златни медали, конечно. Значи, имам две златни медали и треба да ми стигне уште една. Ајде, прво ќе ви ја покажам мојата втора златна медалја што сум ја освоил, што ви викам оваа. Olympic Open карате. Ништо, Olympic Open исто ја освоив оваа златна медалја. Иначе, овие сите медали што ми се од Olympic Open не ми се на ист Olympic Open освоен, на две различни или три, не знам. После имам една медалја која ми е искрено можда и најдобра, најдрага, а тоа е мојата прва медалја, прва златна медалја, воедно и мислам сигурно во топ три моите медали, топ пет може, не знам, но меѓу тие сигурно, а тоа е оваја златна медала. Кажете колку е јака, колку личи на златна медала. Искрено, мене ми е прејака. Ај, ваму кај посветло што е, кај прозорот ќе ви ја покажам. И пишува на нејзе меморијален карате турнир Грдановски Никола Нике. Тоа е вајда некој име што загина, ова, вака некоја дете изгледа. И позади оваа медаља сум ја добил кога организирал клубот Металург, Карате клуб Металург Скопје. Тоа е тоа на моите медали. Значи, треба ми стигне уште една ваква медаља. Значи, уште една ваква треба ми стигне, а тоа е, значи, во тоа едно сакам да ги поздравам моите другари, исто тренинг, Павел, Александар и Михаел, што они, буквално заради нив ми ја добија, они ми ја добија оваа медаља. Така што, тоест, не баш оваа, него треба да ми стигне оваа, јас сум си ја добил сам, него треба да ми стигне уште една ваква што буквално тогаш бевме како во тим, четворицата, како тројцата играат еден против друг, другиот против друг, третиот против другиот и кој ќе има највеќе победи. И тука има четврт за некој ако се повреди и онда влезе. И ја бев баш тој четврт и не, никој не се ни повреди, не ни влегов, што значи дека они буквално успеа да ги победат повеќе пати и што значи дека освоија златна медаља, беа буквално победија два-три пати и освоија златна медаља, што значи дека јас треба да добијам уште една ваква златна медала од Olympic Open. Ќе видиме кога ќе ми стигнат, би требало уште малце. И уште една ваква треба да ми стигне, ви реков, од државно првенство. Сакам да кажам и дека се надевам дека во иднина ќе имам уште медали, уште повеќе медали, уште повеќе златни, сребрени. Ништо. Затоа оставете лајк и субскрајбнете, напишете и субскрајбнете ми се, напишете ми у коментари дали и вие и што спортувате вие и дали имате некоја медаља од тој спорт што го спортувате. А сега за крај на ова видео, како што ви реков, ќе ги ставам сите медали на мене да видите како ќе тоа. Значи, идеме, почнуваме од бронзени медали. Една, две. Да, воедно ќе ги броим колку имам, затоа може да знаеме. Три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Ау, веќе станува многу тешко. 11, 12, 13 и 14. Што е ова, братички? Гледајте. Е, волку ја имам медали. Многу. Дури не ни ги изброив. И сигурно не. Напишете ми ви у коментари колку имам. Ништо, сега се гледаме у следно видео. Значи, гледајте. Многу. Се надевам дека оваа колекција од медали ќе се зголеми уште повеќе. Дека ќе имам повеќе медали. Ај, сега ми текна уште една идеја. Ајде да ги распоредам сите по бронзени, по сребрени. Да, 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 ајде. Исто така, додека ја ги редам медаливе, напишете ми дали сакате да ви ги покажувам моите дипломи, значи од дипломи од, да знаете дека се мои сепак, да не мислите овој ги украл од некој медаливе, па ви ги покажува на вас, да знаете дека се точно мои медали. Ако сакате тоа да ви го снимам, напишете ми. А сега ги редам медаливе, па ќе ви снимам кога ќе ги наредам. Еве ги моите дечки медали. Значи, тука имаме еден ред и тука два. Зошто некако мене овие медали ми личат ко да се малце? Да, да, јас сигурно немам само девет бронзени. А? Ај ќе пробам да најдам уште некој. Значи, имам тука еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11, 12, 13, 14. Дефинитивно имам уште. Тие две што ќе ми стигнат, ако ги рачунам, е 16 и дефинитивно имам уште, нема шанси да е ова тоа, тоа. Затоа ќе пробам да најдам, ако не, тоа е тоа од ово видео, се гледаме у следно. Или ајде ќе пробам да ги најдам, па ќе ви се. И дечки, тоа беше тоа од ова видео, се надевам уживавте и ги видовте моите медали, еве ги сега јас ги вратив пак. Уживав, се надевам уживавте ово видео, ќе се гледаме сега у следни видеа, ќе ви снимам уште со карате и други, затоа уживајте, ама нормално обавезно поддржете ме со лајк и сабскрајб за да стигнеме до 80 сабскрајбери. А сега се гледаме.